Предносе е скицата која што говори за измена и дополнување на детално урбанистичкиот план на општина Штип, кој што предвидува всушност продажба на земјиште од општината каде што би требало според најавите да никне катна гараж. Повеќе за ова зборуваме со активистот Горан Трајков, представникот Сдруженијето Гласно и од иницијативата за заштита на паркот 8 ноември, каде што општината наодамна исто така продаде земјиште каде што би требало да се гради објект на приватен инвеститор. Добар ден, господине Трајков, кажете ми за каква измена се работи? Се работи за измена на делот на Бело Брдо, на централното градско подрачје, значи во делот кај полицијата или паркот кај полицијата. Станува збор за нова маркица за градежна парцела или поточно катна гража. Лошото во тоа што е во оваа катна гража, при самата изградба на катната гража, ќе се уништи уште едно детско игралиште и уште една зелена површина, или една од редките или последните површини кои што остануваат за децата во централното подрачје да си играат. На овој потек, кај, можете да видите, тука е стариот пазар, значи тука доаѓа детското игралиште и самиот парк зеленило, а тука е веќе поставена маркица за продажба на самото земјиште, кое е во квота од 900 метри квадратни површина која се однесува. Едно што мора да знаат граѓаните на град Штип е дека при изготвувањето на овој урбанистички план или измена со дополнување е со важност до 2017 година и граѓаните мораме да реагираме заеднички ако сакаме да го зачуваме ова детско игралиште и зеленило кое што се најави како едно од загрозените видови. Битното е дека согласноста за градба на оваа парцела е издадена, не е издадена од ова група на луѓе кои што живеат во оваа зграда, значи до самата полиција, тука е полицијата. Тука е издадена согласноста од овие станари, од оваа зграда и од оваа зграда. Ова е според документацијата која што ги содржи самата планот на самата измена. Јас се сомневам во целата ситуација затоа што денеска ќе ги повикаме ние овие луѓе кои живеат во овие две згради за да ја констатираме состојбата дали тие стварно имат физички присуствувано и дадено дозвола за градење на за продажба на оваа парцела. Затоа што тука се случи истата работа во 8 ноември. Сите од општина имаше најава дека граѓаните имаат дадена согласност за градежно одобрување. Се надевам дека тука стварно дадале граѓаните известување дека може да се гради катна гараж. Ако дојде, ќе дојде некој меродавно лице да каже. Тука.